Следуваат на новите вести на Слободна ТВ. Комисијата за надзор над работата на Агенцијата за национална безбедност и на Агенцијата за разузнавање денеска треба да ја одржи својата пета седница, на која ќе расправа за улогата на АНБ во безбедносната проверка на лицето Александар Онишченко, придавањето на позитивно мислење за добивање македонско државјанство. Председателот на комисијата Љупчо Пренџо во вторникот најави дека директорот на АНБ Виктор Димовски ќе треба да објасни како службеници на агенцијата го пропуштиле низ безбедносниот филтер Онишченко, кој е обвинет за корупцијски сделки во Украина и ставен на американската црна листа. Пренџо оцени дека овој случај е сериозен предизвик и аномалија во безбедносниот сектор во државата. Украинскиот државјанин Онишченко станал македонски државјанин како спортист по предлог на Коњичката федерација. Одлука за доделување македонско државјанство за него донела владата по добиеното позитивно мислење од сите надлежни институции. И премиерот Ковачевски во вторникот изјави дека упатил барање до институции кои биле вклучени во донесувањето на позитивни мислења за доделување на државјанство на Онишченко да поднесат извоште за тоа дали и како е спроведена процедурата. Француската државна секретарка за Европа Лоренс Бун денеска престојува во посета на Скопје. Бун, која во земјава доаѓа од Тирана за време на посетата на земјава, ќе биде примена од председателот Стево Пендаровски, премиерот Димитар Ковачевски, а во собранието ќе има средба и со членовите на Националниот совет за евроинтеграции. Бун посетата ја најави пред вчерашниот министерски совет за надворешни работи на Европската унија, каде Западниот Балкан беше една од главните точки на дневниот ред, при што нагласи дека нејзината порака до Скопје и Тирана ќе биде дека ќе се инсистира на носење и спроведување на реформите во областта на владењето на правото. НАТО денеска ќе одржи итен состанок на лидерите на земите на Алијансата по експлозијата што се случи во полското село Пшеводов на полско-украинската граница, во кој загинаа две лица. Се уште нема официјална потврда од Алијансата дека се работи за руска ракета, иако одредени извори наведуваат дека се работи за токму такво сценарио. Руското министерство за одбрана ги демонтираше информациите дека проектилот што паднал во Полска е руски. Европски дипломати изјавиле дека НАТО во овој случај ќе постапи крајно предпазливо и дека е потребно време за целосно да се утврди овој инцидент. Во членот 4 од НАТО се вели дека една од членките може да го активира доколку почувствува дека нејзиниот територијален интегритет, независност и безбедност се загрозени од друга земја или терористичка организација. Според првичните информации, можно е проектилите да не се стрелани од Русија, изјави американскиот претседател Джозеф Бајден во врска со експлозијата во Полска близу границата со Украина, при што загинаа две лица. Не сакам ништо дефинитивно да кажам додека не се изврши целосна истрага, но поради траекторијата на проектилите малку е веројатно дека се стрелани од Русија, но ќе видиме што ќе донесе истрагата. Иако првите информации ја поврзуваа Русија со ова, прелиминарните истражувања го оспоруваат тоа, истакна Бајден во обраќањето во живо на телевизијата CNN. Тој додаде дека Русија со своето действување и натаму ја влошува ситуацијата во Украина. Председателот на САД во моментов се наоѓа на Бали во Индонезија на самитот на земјите G20, а пред изјавите имаше и итен состанок со останатите лидери од земјите на групата G7. Доналд Трамп синоќа ја објави својата кандидатура за председател од Републиканската партија во 2024 година, зашто експертите сметат дека веројатно ќе предизвика уште еден период на метеж на американската политика, особено во неговата политичка партија, пишува Гардијан. Со цел да ја направам Америка повторно голема и славна, вечерова ја објавувам мојата кандидатура за председател на Соединетите Американски држави, изјави Трамп, ветувајќи дека ќе го победи Џо Бајден во 2024 година, тој изјави: «Златното доба на Америка е пред нас». Тој го нарече Бајден лицето на левичарскиот неуспех и владината корупција и го обвини за влошување на инфлацијата и предавање на енергетската независност на Америка. Тој исто така го критикуваше повлекувањето на администрацијата од Афганистан како најсрамен момент во историјата на Соединетите Американски држави. Нашата држава се уништува пред ваши очи, рече тој, оценувајќи ги неговите 4 години на функцијата како блескав успех и покрај тоа што зад себе остави нација потресена од болести и политички превирања. Ги следевте на новите вести на Слободна ТВ.